Мене, кога прв пат се видовме со доктор Борче и кога зборувавме за како понатаму, се погледавме во очи и само едно му кажав, велам, докторе, вие за Прилеп, а заедно за Македонија. Да излеземе и да победим. Со мене денеска се Владо Мисајловски, подпредседателот на ВМРО-ДПМНЕ и пратеник во Македонскиот парламент. Синиша Ивановски, председател на Комисијата за транспорт на ВМРО-ДПМНЕ. Лево, почитуваниот мој колега, професор Горан Велинов, кој што ќе зборува малку за дигитализацијата понатаму. И нормално имниот градоначалник, доктор Борче Јаковчевски. Да го отстапам микрофонот на Владо. Би сакал неколку реченици јас да кажам. Кога доаѓав наваму денеска, добив една сугестија. Човекот го гледам овдека во првите редови, ми рече, задосни 5 минути и кажи дека достигнеш бидејќи си се движал по експресниот пат, кој што го почнав на неја да пиле. Работава не е за шала, работата е за плачење. 4 години камен на камен, само Трски, Трева и Жбунови има на патот. 4 години, министер беше. 4 години беше министер. Камен на камен не постави. Па потоа отиде малку во Царина, откако претходно малку беше координатор, малку пратеник, па сега сака малку да биде градоначалник, слушаме. Ама прилепчани денеска јасно велат кој е имиот градоначалник во Прилеп. Доктор Борче Јаковчевски. Сакам да споменам неколку работи кои што се значајни и кои што денеска мораме да ги споменеме. А тоа се дека до пред 4 години Прилеп беше најразвиениот град во Македонија. До пред 4 години доаѓа сериозни мултинационални компании да инвестираат тука во Прилеп. До пред 4 години се реновираа училишта, се градеа спортски сали, се асфалтираа булевари, улици, до пред 4 години се вработуваше овдека. До пред 4 години имаше спортски клубови кои што се бореа за врвот на прволигашките табели. И во фудбал, и во ракомет. Каква е денеска ситуацијата? Денеска имаме поранешен началник во полиција, кој што до вчера беше одличен лакеј на власта на Заев, фатен во трговија со недозволени опојни дроги, а добив информација, не знам дали е точна, на 30 метра од овде се продава таква дрога, дека во Прилеп се трујат млади деца. И тоа е све со знаење на власта, затоа што тие се тие кои што тоа го продаваат, тие се тие кои што ги трујат нашите деца. Но јас ви ветувам дека првата ден од идната влада на ВМРО-ДПМНЕ, првата работа што ќе ја направиме, заедно со идниот градоначал, е најпрви тие луѓе да ја добијат заслужената казна. Потоа ќе провериме како се стекнува без ниту еден ден работен стаж 400.000 евра само во возен пак. Да провериме како пријателите на овие претенденти за градоначалничката функција стекнале возен пак од 400.000 евра без ниту еден ден стаж. Неправдата кон прилепчани овие 4 години која што се случува, мора да ја исправиме. И ако мисла дека некој се плаши, се лажат. Се лажа дека некој се плаши. Еве, јас им ветувам. Што ја молим, го ветувам тоа. Нема да има тутунари кои што ќе бидат незадоволни, затоа што првата работа што ќе ја направиме за тутунарите е да донесеме закон со кој што ќе биде забранет увоз на тутунот, додека тутунот кој што е непродаден не се продаде до последниот лист. И тоа го ветувам овде во Прилеп. До последниот лист произведен тутун. Закон во Македонскиот парламент. Тоа се работи за кои што ВМРО-ДПМНЕ уште на самиот почеток на идната влада, која што ќе треба да се случи веднаш после победата на локалните избори до крајот на оваа година, ќе ги донесе.
Стојам овде и одговорно ве гледам в очи и ви го ветувам тоа. Нема веќе неправди. Ке има развој и ќе го вратиме достоинството заедно со идниот градоначалник на Прилеп. Прилеп повторно да биде најмоќниот град во Пелагонија. Тоа е нашата цел и тоа е нашето мото. Јас ви го ветувам. Денеска на трибината ќе зборуваме малку за транспортот, малку за инфраструктурата, но и малку за иднината, за дигитализацијата и промоција на новиот концепт за целосно дигитализирани услуги во Општина Прилеп. Јас во прва фаза тука ќе застанам, на крај повторно ќе ви се обратам, но сега го повикувам подпредседателот Владо Месаговски да се обрати и тој и да зборуваме за овие две теми. Благодарам.